Забави и музика, дел од угостителите се чини ги заборавија протоколите за работа. Во главниот град синоќа и тепачка помеѓу гости во ресторанот Трибека, скршени маси и столици. Приведени се пет млади лица на возраст од 19 до 28 години, кои направиле огромен неред во локалот, информираат од МВР. Од страна на полициски службеници од СВР Скопје се лишени од слобода Х.Ј. и А.С., 20 и 27 години, двајцата од Скопје, а во врска со претходна пријава дека во угостителскиот објект дошло до нарушување на јавниот ред и мир со физичка пресметка помеѓу П.Ѓ., 28 години, од Скопје и Х.Ј., 19 години, пошто А.С., 27 годишен, почнал да го крши инвентарот во угостителскиот објект. Инспекторите од Државниот пазарен инспекторат биле сведоци на физичката пресметка, но не биле нападнати, ниту пак тепачката била поради затварањето на локалот, потврдија за Алфа од инспекторатот. При обид да направи регуларна контрола, контрола која што секоја вечер се врши, како и во сите објекти, така и во Трибека, околу 20, 20 и 30 часот, при обид да влезе во објектот, се соочи со толпа народ која што масовно излегуваше надвор, така да Државниот пазарен инспекторат воопшто не ни можеше да влезе внатре и да направи било каков увид на ситуацијата. Веднаш на место на настанот дојдоа припадници на Министерството за внатрешни работи и си го прегледоа случајот. Котели додава дека од вчерашните акции низ Македонија биле затворени неколку локали поради непочитување на протоколите.